Со средства од општинскиот буџет, а според планираните активности од програмата за уредување на градежното земјиште, продолжува бетонирањето на неколку пристапни улици во Кочани. Според стручните служби од локалната самоуправа, во моментот се работи на уредување на дел од улицата Коста Рацин, на потегот што беше во лоша состојба и го отежнуваше движењето на пешаците и возилата. Изведувач на работите е градежната фирма Портланд од Струмица, која во наредниот период ќе продолжи со бетонирање и на кракот меѓу улиците Гоце Делчев и Доктор Николиќ, кај зградата на ЕВН. Според најавите, ќе следува слично уредување и на крак од улицата Охридска и на Искра, како и во селата Грдовци и Оризари. Во текот на изминатите месеци се работеше и на други улици во населените места, при што во Бели беше бетонирана улицата Ѓорги Бошков, која се спои со соседната и беа поставени банкини. Исто така беше бетонирана и пристапна улица во селото Нивичани со должина од 275 метри и широчина од 3 метри. За бетонирање улици и пристапни патеки во програмата за уредување на градежното земјиште за оваа година наменети се 3,5 милиони денари.